Дички, я сам Марко, Денис, играем Brawl Stars. И что, започнем одну нашу партию. Играем душу в дом, иначе не можем завязывать сам видео, извините. А кого зелов Кордалиус, нема время, на борзину моров да направим, за то, что требаше да пишем вам домашняя работа. И за то я всего веку покажу вам малку го накачев на ранг, али то нема да ме спречи да играм. Започнем со первой партии. Сейчас что почнем? Играем я и Спайк в тим. Малко се сега пояки проверите, затоа что много играв. Ева го. И на макс пауер го направив, защото много ми се свиѓа. И скоро омилен браулер ми е. Кордалиус. Знам дека малко пука со овие две, али нема врска тоа. Много яке. Може, дали може сега манти да го биеме? Може воно нас да не убие, не ние не изе. Фативме овие двајца. Еле гес, дали ќе не убие гес? Нема. Дали ќе можеме да го убиеме сега Мортис? Бега Мортис, бега Мортис. Бега Мортис и изгубих медички. Се изнервирав сега малко, затоа што многу бегаше. Како некој е... Да не го вреѓам. Нечем да вреѓам пред камера. Нема врска. 6 кредит. Заведеме колко кредит имаме. Ще ви снимам видео кога ќе вземам нов Chromatic Brawler. Уште малко ми фалат. Chromatic овде не знам кога го да вземем. Ще имаме 500 такви. Chromatic Credits. Не знам ли да го вземем Манди. Ајде не се мислиме сега, има време. Наредна сезона, со после ќе го вземем Pearl. Да почнеме со новата партија. Ева сме на стички. Ту, јаки сме. И слаби, јаки. Это мой A-бит. У меня много гаджет. Они не мы да не спрячем, то так убьем. Как можем. Айда, Финг, займи его туда. Кричи то. Они ги... Эй уж. Они же можно да убьет. Убья. Они га бея. И упала. Не, ти ме убиваат. Не, па нема ја кај да бежиме, дајчки. Ма кај да бегаме, нема. Не, не, кај да бежаме. Ај, на фатија на дело. Губивме. Оу, ништо, лошо, лошо, лошо. Право, Фенки, ќе те убија 100%. Оу, изгубивме пак, дајчки. Лошо да играм партијава. Дали да вземеме нов браулер? Друг браулер, тоа стане нов. Што да сега вземем гајте на коли, нема врска. Ега, Майси, ова е скоро мој втор омилен браулер в Brawl Stars. Оу, зашто овку лош тим? Одбравме. Не одбраја во лош тим. Играме уште и најдеме. Бас седи. Не знам зашто. Тога напа. Губишме Фенк. Влагаме во средина. Губишме Леон. Уште не, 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 не губишме. И сега губишме. Дали ќе може Спайк да не докрајчи или нема да може. Оу, ева га. Чарли, е лошо изреагирав. Али нема врска. Не, Чарли, ме брка, ме брка, ме брка. Бегај, беа. Малко да се хилуваме, ева ке по-брзо дојаѓа хилот. Ева га. Га видов дека излезе малко.
se vede. Ove, Cornelius. Bravo. Има много корделиовци в партията. Губихме него. И корделиов тук. Не ги взеде героите. Корделиов може в мои 9 да вземем. И ако можем Чарли да го биваме. Да пробваме да го биваме. Защото он имаше 10 за това. И за малко да ми се изгаснеш телефона, ако не играв. Сега идеме в шоудаун. Меч. Браво за мене. Айде бе, браво! Я губих на един. Уна. Победихме в ова партия, дечки. И ще изиграме още едно. За край. Отключваме. Уу, 10 гейма. Това не е лошо, затоа што кроу ќе го вземаме, ще е много повеќе от што мисля. А да можеш и свич да се направи на овај чак. Ќе го вземе в чак на место кроу, затоа што... Я сега имам собрано 1860, а чак кошта съм 1900. И да не дужиме веке, да почнеме с нова партия и играме с Кордели успок. Защото много ми се свиѓа той браулер. Играме Яс и Парл. В игре. Што е партија, ќе завршуваме ова видео. После ќе ви излезе от FIFA 16, ако успеем. Ера га Биби. Ќе го биеме Биби. Тоа си јас губив. Губихме и Б, а и Гей. Губихме и Сем и победихме с оваа партија. Две партии победени, тоа е добро за нас. И дечки, тоа ќе биде тоа од ова видео. Ќе го ставам во друго видео. Денеска ќе излезе парт 3 во FIFA 16 или во FIFA 15. Ќе видиме и ќе ставам во следно видео. Чао!